чест некако универзитет кој го носи името на најголемиот македонски револуционер Гоце Делчев, денеска во соработка со Обштината Штип заедно да организираме едно малку поинакво одбележување од 120 годишнината на смрт, од смртта на најголемиот револуционер Гоце Делчев. Во рамки на ова одбележување ќе имаме една мала пригодна програма во која се ангажирани професори, асистенти и студенти од универзитетот, и ќе имаме пригодна беседа во чест на Гоце Делчев, ќе имаме изведба на истакнатиот оперски пејач маестро Борис Трајанов, во која тој ќе изведе песна за Гоце Делчев, како и пригодни инструментални и вокални песни во изведба на Универзитетскиот ансамбл Македонија. Ова е место каде што големиот револуционер бил учител, токму во оваа зграда, и ние се надеваме како негов со право, се надеваме дека ќе продолжиме постапките на неговата учителска дејност, вечна му слава, се надевам дека ќе продолжиме со ваквите одбележувања во иднина. Заеднички оваа година го организираме одбележувањето на 120 годишнината од убиството на големиот великан Гоце Делчев, но сметам дека на најдобар начин ќе одадеме почит на овој великан, доколку сите заеднички во иднина ја следиме неговата идеја, се бориме за самостојна, независна, економски развиена Република Македонија. Нашите мисли на сите активни чинители во ова наше заедничко општество мора да бидат насочени за да на вистински начин го испочитуваме овој великан кој што остави траен белег на нашата историја и кој што ни го трасира патот по кој што треба да се движиме.